Уште од 2001 го пратам ликот и делото на телетабисот Столе. Да. Соле. Акробации, политички акробации за повисока плата и директорска позиција. За што друго? И уствари, ваце ја, не сваќајќи за што всушност го обидува човекот. Се размислувам него, за што го обидува него? Баце, човекот уствари гаснење пожар со гранче. Прачки, што ги викате на народи. Плац, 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 на пример, сваќаш? Го обидува за шахти, ставање шахти, сваќаш? Ставање, стругање и така дале. Она, да, за кршење ќерамиди, рецимо. Да, и тиквата боле, после па боле, ама него боле. Ја, уствари, никако да се сетам за што всушност го обидува човекот. И се сетив, мене, ја добив како едно откровение. Човекот, бате, го обидува за тепање муви со брзина на Брус Ли. Да, со брзина на светлината. Уион! Голач, квак. Па и тоа не е лесна работа, да кажеме, да тепаш муви со брзина на светлината. Ако Чак Норис, рецимо, има вате негде конкурент, тоа гарант е Столе Ќерамида. Види, види како. Мувата кога ќе згрпчи од прв пат, втор пат ма улеж, бе. Нема тука, нема тука лабаво. Ако му речеш глупости као џандар, мислам дека ќе се налути мувата, бе.